ќе започне одбележувањето на годишнината од раѓањето на Тоше Проески. Организираното одбележување ќе почне кога приврзаниците на Тоше, фановите, представниците на институциите ќе го посетат неговото вечно почивалиште на Гумење. Напладне, во спомен куќата на Тоше, почнуваат манифестациите. Учесниците од Крушевското училиште на Наумновски Борче ќе читаат извадоци од песните на Тоше. Ракотворци од Битола ќе изработуваат дела од Срма и Монистра, тематски поврзани ликот и делото на Тоше Проески, а ќе настапат и поединци, меѓу кои Елена Ристевска, која ќе настапи со интерпретација на неколку песни од Тоше. Имено од 9 до 16 часот утре во спомен куќата ќе се одржува традиционалната крводарителска акција во чест на Тоше. Спомен куќата на Тоше Проески на Гумење содржи над 350 експонати поврзани со Тоше, а од 2011 година кога отворена ја посетиле преку 650.000 гости, од кои 30% од странство. Како што информираат од музеот, фановите на Тоше од Словенија, Бугарија и Србија веќе пристигнуваат во Крушево да му оддадат почит на Тоше, да потсетат на него, пејќи ги неговите песни. Утре се одбележува 38-миот роденден на нашата и балканска музичка звезда Тоше Проески, кој трагично го загуби животот во сообраќај на несреќа кај Нова Градишка, Хрватска, на 16 октомври во 2007 година.